Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија неколку пати ги покачи пензиите и во споредба со времето на ДПМНЕ, просечната пензија е покачена во просек за 6400 денари. Овој месец следува и ново зголемување на пензиите од 5,3%, согласно новата методологија која што ја донесовме заедно со пензионерите. Дополнително, во новиот пакет антикризни мерки, обезбедивме месечна поддршка и до 15.000 денари во период од 5 месеци за пензионерите со пониски пензии. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ги почитува и се грижи за сите наши повозрасни граѓани. Додека СДСМ ги покачува пензиите, кандидатката на ДПМНЕ, Гордана Силјановска, слушаме како ги навредува пензионерите, споредувајќи ги со Мапет шоу. Крајно несоодветно, непримерно и неодговорно. Пензионерите не заслужуваат да бидат омаловажувани и навредувани. Затоа Силјановска треба да излезе и да им се извини на пензионерите за навредите. Односот на Силјановска кон пензионерите е потврда дека нема никаква промена во ДПМНЕ. На граѓаните не им треба претседател кој ќе биде продолжена рака на Белата палата, партиски послушник, не им треба реприза на Иванов. На граѓаните не им треба уште една катастрофа по примерот на Скопје. Ниту ДПМНЕ, ниту Силјановска не можат да донесат промени на подобро. Тие едноставно сакаат да се вратиме во минатото, да ја закопаме иднината и да ја уништиме надежта за подобро утре. Затоа граѓаните на изборите ќе изберат европска иднина со Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и Стево Пендаровски. Ви благодарам.